Почитувани гледачи, добро утро. Вие сте со утрински печат. Денеска е петок, 13-ти. Но тоа ништо не мора да значи, не обрнувате внимание, не обрнуваме ни ние на петок, 13-ти, на црни мачки и така натаму. Бидете добро расположени, нека ве тера оптимизмот. Утре е стара нова година, Василица. Некои ќе вртат паричка, некои веќе свртеа. Тука е и Дејан Андонович со мене. Може ќе проговориме за вртењето на пари. Дејан, како е тоа во на Балканот, се врти ли пара? И можеме да зборим и за петок 13-ти, што да не, пошто сите овие настани кои се случуваат. Да. Произлегува дека секој ден е петок 13-ти, ако се зема митот на дека е тоа као баксо за ден, но се шегувам. Зборуваме за регионот и светот. Почнуваат овие карневалски периоди са пред Великденски постови, утре вртење паричка. Во Србија се врти ли паричка? Секаде се врти, секаде, кај што им зато вела не Српска нова. Не да се врти пара, мислам, пара се врти обиќи. Парата се врти секаде, да. На Wall Street најмногу иако не се православци. Да. Шега на страна, стара нова година, таа е некоја традиција, нели, нарекуваат православна нова година, некои дури се одат до таму да ја наречат и Српска нова година, има некоја некој, традиција, па некои велат, некои не. Тоа е една традиција за која лично не сум многу компетентен, но знам дека има традиција се врти паричка и знам дека изминати ве години никогаш не ми се паднало. Може празна пита, па не паричка. Како се мене ми е празна дуѓина. Која е една символика и у живот од како се ногиат пари, парите треба се да се заработат. Што има на регионот во светот? На како велат старо нови вести имаме секој дневни еден апдейт на вестите. Ако почнеме од она што е клучно во светските случувања, Украина таму продолжуваат да се борат, Солидар градот кој од нигде никаде стана многу популарен во светот е освоен од страна на русите, прва руска воена победа на теренот од во изминативе 8 месеци или втора за целата оваа специјална воена операција. Прва беше Мариопол, ке те подсетам. После тоа, дури после 8 месеци, имаат забележување на втора воена победа. Што се должи ова? Смена на генералите нешто или нема врска? Се должи на, јас би рекол, се должи на тоа дека повлекувањето на војската од Херсон и концентрацијата на ударот на Донбас, од на Донецк, произлезе и даде некакви резултати. И покрај тоа што тоа на мапа кај генералите е успех, меѓутоа ја мислам дека е голем неуспех, бидејќи има голем број на загинати луѓе, без разлика од која страна се луѓе, се луѓе. Успеа таму да влезе руската приватна војска Вагнер, намерно беше пратена токму таа, како да сакаше да ја истестира своето влијание и својата моќ. Евгени Пригожин, бизнисменот кој е собственик на таа воена формација и човек од кој... Тоа се специјалци? Некој. Тоа е се приватна војска, тоа е приватна војска која нели е во рамките на вооружените сили на Русија, но е сепак приватна војска, таму се платеници, тие успеа да го освојат Солидар, Бахмут веројатно е пред пад и сега следниот план веројатно како што се најавува ќе биде воспоставување на една линија на Донецк и Луганск или Донбас, практично целиот тој регион повеќе или помалку ќе биде под контрола на русите и ќе се оствари првата една од фазите зацртани од Путин кој на 24 февруари која почна оваа воена интервенција рече дека Донбас, значи Донецк и Луганс мора да се ослободи од како што тој велеше украинските неонацисти. Сега откако ги призна овие две региони дека се дел од Руската Федерација, ќе видиме што ќе биде под натаму. Според моја некоја проценка, сега Москва има добра позиција за да преговори да се обиде да се извлече од продолжување на оваа војна, бидејќи доколку вака ќе прикаже на својата јавност дека остварила некаков успех. Од друга страна, колку што можам да видам, Киев, украинците, помогнати со Западот, воопшто немаат ни намера да се откажуваат. Ги добијали тенковите тие? Тенковите треба да ги добијат и тоа е следната фаза која јас веќе неколку дена ја зборувам, а тоа е со назначувањето на новиот генерал, односно началникот на генералштабот на руската армија, кој треба да ги координира воените акции
акција на русите во Украина, се најавува нова фаза од аспект на тоа што тој е тенкист по професија и веројатно со замрзнувањето на она раскалашена распутица во Украина, каде што имаше кал и не можеа да се движат борбените возила и тенкови, сега земјата е замрзната и веројатно русите тоа го чекаат за да почне следната фаза, односно пешадиски и тенковски битки. Ама и Украина чека тенкови? Но и Украина чека тенкови, зато велам, веројатно се навестува следната фаза, тенковски... некак има една тенковска, поголема тенковска престрелка. До сега, предходниот командант на руските сили во Украина, генерал Суровикин, беше командант на воздухопловство и на ракетните сили, и тоа можевме да видиме дека тој го имаше мандатот за главен командант, дека главните удари се одвива со ракетни, со ракети, така, проектили, да, и со артилерија. Сега, новиот генерал Герасимов, кој е паралелно со тој началник на генералштабот на руската армија, човек кој во воената светска јавност е познат како добар стратег и познавач на тенковските, нели, битки, се очекува дека следната фаза ќе биде некоја тенковска битка, па дури се оди до таму дека е можно наскоро да се повтори оној еп од борбата, нели, за Курск од Втората светска војна, кога тогашната советска армија ги прегази германските нацистички тенкови. Историјата не ретко се повторува. Та е, нели, добро, сега и другчи контекстот во целата приказна, иако некој симболиката се пренесува. Во секој случај, ми се чини дека ова е клучна фаза во војната во Украина и ми се чини дека сега, после таа некоја поголема битка и поголемо заземање на позиции, тие ќе видат клучни да кога ќе мораат еден ден да седнат на преговарачка маса да прават пазар, овој дел вас, овој дел нас. Андонович беше тука американскиот представник, отиде и во Белград и во Косово. Советник, имаше средба и со Вучич, имаше... Прво беше во Приштина, разговара. Рече, не сум тука да оценувам, туку да помогнам да се смират страстите. Се смирили со состојбата малку на Косово, иако па има некои нови инциденти. Јас би рекол дека политичарите се смирија, бидејќи дојде Шојбе, вториот човек на State Department-от, значи висок представник, во булдожер дипломатија, она позната американска, тој се сретна со Курти и со Вучич, тие се согласија за европските интеграции, се согласија со оние љубиша флоскули што ги слушаме од политичарите, но само што ќе се замине тој представник, шо? Политичарите даваат некои други изјави. Ќе почнам од Курти. Вчера Курти, дека беше Дерек Шојбе, рече дека Приштина се залага за евроинтеграција, за подоцна да каже дека во Косовскиот устав не е опфатено формирање на заедница на српски општини, што дополнително го зголемува јазот меѓу Белград и Приштина, бидејќи едно од главните забелешки на Белград кон Приштина е тоа што владата на Курти и покрај обврската на Бриселскиот договор, подпишан токму од Приштина, не ќе да го исполни барањето, односно обврската, да се формира заедница на српски општини на Косово. Тоа веќе и Запад рече, тоа не треба да биде нова... Курти вчера ја даде изјавата дека тоа не е опфатено во Косовскиот устав. Што тоа значи, ќе видиме, веројатно ќе го менуваат. Од друга страна, на Косово се подигна малку тензијата вчера повторно, но брзо се смири, бидејќи беа уапсени двајца Срби, а по трет се трага. Причина е дека за време на божиките празници пукале од автоматско оружје. Дали прославувале во воздух, пукале, што правеле, не знам. Двајцата се уапсени, третиот е, по него се трага. Она што го видов како официјална реакција на представникот на владата во Белград на Косово, канцеларијата за Косово, ти излегува синоќа и рекоа дека обвинувањето е небулозно, дека нема доказ дека тие пукале во воздух, но дека ќе им дадат правна и секаква друга помош бесплатна за да се бранат пред косовските обвинители, што е еден смирувачки тон, бидејќи ја синоќа помислив дури дека повторно ќе излезат на барикади и повторно ќе дојде на тензија. Значи, од тој аспект, барем од тој аспект малку се стабилизираше. Или е стабилизирано, или Шојбе се уште во регионот, па
pa verovatno ne sakad da neli da se pokaže da su oni. Od druga strana Šojbe Bešimo u Belgrad, tamo Vučić isto toga povtori, obvinovanje tokom Priština deka ne sadrži dobri selskite dogovori, deka vopregovorite neke da napravi nikakvo pomestuvanje, no tamošnata javnost pred se opozicijska na golemo pišuva deka Vučić je pritisnat vo tesno, deka će mora da napravi nekako vid na priznavanje na kosovskata država, što je pa uslov za normaliziranje na odnosite меѓу Белград и Приштина. Не знаеме како ќе се движат работите, тоа неколку дена го зборувам, не само ја туку тоа го читам, а тоа е дека оваа година пред се американската дипломатија е прилично одлучена конечно да го реши и косовското прашање, и прашањето околу Босна и Република Српска, а веројатно и украинското прашање. Ајде малку Северна и Јужна Америка, таму во Бразил недела дена имаше упад во... Па таму се уште има тензија, бидејќи... Што загуби на изборите. Десничарот загуби Болсонеро и отиде во САД. Левичарот де Лула ја презема власта, имаше протести, имаше упад во нивниот парламент во главниот град Бразилија, пурнекот на Капитол Хил, само многу по-брутален ми се чини. Па има и дедо и нешто уапсени. Имаше многу уапсени, војската интервенираше за разлика од Капитол Хил, каде што таму полицијата тоа го среди. Болсонеро се наоѓа во Соединетите Американски држави, па читавме дека му... Што е интересно, дека... Му се слошило, не му се слошило. При упадот во председателската зграда, вратите биле отворени внатре. Значи, да. Негде го нешто ми е познато да, нешто сценарија. Па, сигурно дека било отворено. Тоа што не се, нема насилно отварање на вратите. Јас, Лјубиша, не гледам тука некоја, не гледам тука некој куриозитет дека е отворено натре. Сигурно е отворено. Ја го гледам малку пошироко во кој контекст се случува се во Бразил, кој тоа го дестабилизира. Ако Руси, ако Соединетите Американски држави и западните влади обвинуваат Русија дека се обидува да го запали повторно Балканот за да ја дефокусира, да го дефокусира притисокот на јавноста од Украина. Тогаш Москва секако може да ги обвини Соединетите Американски држави дека ова што се случува во Бразил е темпирано токму од страната на САД, зошто бидејќи де Лула и е левичар кој има блиски односи со БРИК, така наречениот БРИКС, каде што нели Бразил е една од државите што сака да се да има поголема соработка со Русија, со Кина, со земјите од БРИКС, па се смета дека некои западни интересни сфери се обиделе да го дестабилизираат и да му го срушат авторитетот, да го дестабилизираат Бразил, за да не може бидејќи тој ќе биде председавачот на БРИКС на редниот период, па веројатно не велам и не тврдам дека е така, но тоа е едно од спекулациите дека може би е тоа главната причина за ова што се случи во Бразил. Ќе потсетам Латинска Америка, според Монровата доктрина Америка на американците, тие никогаш и секогаш љубоморно го чувале тој дел и не дозволувале мешање на другите суперсили од светот пред се Русија. Така да, ако во студената војна русите дојдоа некако само до Куба, сега очигледно Бразил е многу поблиску до загрозување на интересите на Соединетите Американски држави. Дејан Андонович, тоа беше пресек на случувањето во регионот и во светот. Благодарам, Дејан. Мала пауза, потоа продолжуваме малку на домашни теми со колешката Марина Дамчевска.